Кривичниот суд се трупа со медицински боледувања, високопрофилните случаи се одложуваат. Катица Јанева денеска не стигна да се соочи со незината колешка Лиле Стефанова, која ја води Империја и беше повикана да сведочи во рекет. И двајцата адвокати на поранешната шефица на СЈО, секој со различна диагноза, отсуствуваше од денешното судење. Дельо Кадиев бил хоспитализиран, а Ирена Фрчковска треба дополнително да докаже на судиите од што е болна. Се одложи и судењето од ТНТ. По шести пат во еден месец, обвинетиот Тони Трајковски не дојде да му се суди. Денес не дојде Тони Трајковски по препорака на докторот кој го издаде извештајот, значи дека не може да присуствува на судење. Докторката дојде, значи во затворена седница, кажа што е причината и ја образложи диагнозата на Тони. Не би сакал да ја коментирам, не е благодарна. Меѓутоа, кажа дека е од времен карактер и се надева дека на подобрување на состојбата во текот на наредниве 10 до 15 дена. Од што е болен поранешниот градоначалник, јавноста не слушна. Внатре пред судиите диагнозата ја правдаше невропсихијатарката Викторија Вујович. За овој случај, судијата Огнен Ставре веќе има три неуспешни обиди да го почне одново, по оставката на поротничката Лилијана Ивановска-Кочковска. Токму за да се одржи судењето за ТНТ, денеска случајот тендери беше презакажан за друг термин. Во тендери обвинета е поранешната министерка Елизабета Канчевска-Милеска, а таму главен судија е Осман Шабани, кој е дел и од судечкиот состав во ТНТ. Судиите Ставрев и Шабани судат и во Монструм, кој исто така се одложуваше поради поклопување на термините со ТНТ. Овој процес за уривањето на Космос трае веќе две години, а оштетени се бизнисмените Ардија Намзовски и Фијацановски. Според обвинението од СЈО, објектот по нарачка на Никола Груевски бил срушен од политичка одмазда.